Во Пехчево поставив нови стандарди на локално раководење. Вака сам си го оцени периодот од 4 години во кој раководеше со општината градоначалникот Игор Поповски. Кажаното го поткрепи со следниве аргументи. Вкупната должина на направената патна мрежа во општината е 15 километри, а канализационите и водоводните мрежи се во должина од 10 километри. Вредноста на сите проекти за овие 4 години е 4 милиони и 600 илјади евра. Тоа е најголемата вредност на инвестиција во нашата општина за еден мандат на градоначалник, со што се гордеам. Од останатите проекти Поповски ги истакна. Во Пехчево е изграден нов градски плоштад. Туристичката населба Равна река е урбанизирана и е електрифицирана. Старата училишна зграда е комплетно реконструирана за да биде во функција на дисперзираните гимназиски паралелки. Изградено е мултинаменско игралиште во Пехчево. Асфалтирани се три поголеми улици и во моментот се асфалтираат уште пет поголеми улици во градот Пехчево. Не биле запоставени ниту селата. Во село Негрево е направен едукативен центар за зачувување на природата, единствен во источнопланскиот регион. Во секое село има направена една или повеќе улици, реконструирани се подрачните училишта, а во некои села се направени нови канализациони мрежи. Според математиката на Поповски, на почетокот на мандатот ветил 66 проекти за Пехчево, а реализирал 116.